Првата дама на САД Меланија Трамп објави дека незиниот 14-годишен син Барон Трамп бил позитивен на коронавирусот. Барон немал симптоми на болеста, а сега веќе е негативен истиот. Во сообштението Меланија навела дека незиниот син првично бил негативен откако било потврдено дека таа и председателот на САД биле заразени, но по неколку повторени тестови и Барон добил позитивен резултат. Меланија напишала дека Барон е силен тинеџер и дека немал никакви симптоми. Светската здравствена организација смета дека и покрај брзиот напредок на надлежните компании за добивање на вакцина против коронавирусот, масовно вакцинирање нема да биде можно да се реализира во брз временски период. Многумина се согласуваат дека вакцинирањето почнува со здравствените работници и со други работници во првите редови, но дури и тука треба да се направи проценка кои од нив спаѓаат во најризичните групи, потоа следуваат старите лица и така натаму. Здрави млади луѓе можеби ќе треба да почекаат до 2022 година, изјави главниот научник на СЗО Сумија Свамината. На 38 милиони луѓе досега се заразиле со коронавирусот, од кои 1,1 милион починале, но експертите се согласуваат дека вистинските бројки се многу поголеми. Американскиот председател Доналд Трамп жестоко ги критикуваше Facebook и Twitter за блокирање на пристап кон критички текст за демократскиот председателски кандидат Џо Бајден и неговиот син. Ова е страшно, напиша Трамп на Twitter. Во текстот објавен во New York Post се тврди дека весникот добил пристап до компјутер користен од Хантер Бајден. Во компјутерот булеварскиот весник проношол информации за инволвираноста на поранешниот американски подпредседател Џо Бајден во бизнисите на својот син во Украина. Против кандидатот на Трамп постојано ги отфрлаше ваквите тврдења.